Илјадни цигрци во Солун рекоа не за терминот Македонија во евентуалното ново име на земјава. Македонија значи Грција, Македонија е една и Грчка. Со море од сино бели знамења скандираа илјадниците демонстранти во организација на грчки, но и на здружение од диаспората. Протестите се поддржани од дел од политичките партии, како и од христијански и спортски здруженија, градоначалници и метрополити. Протестите почнаа во 14 часот по локално време, според грчките медиуми. Стотици автобуси буси од цела Грција пристигнале на плоштадот кај Белата кула. Сакам да им порачам на сите дека Македонија е една и Грчка. Се останато е лажно 100%. На протестот беше најавено и присуство на членови од политичките партии, Сојуз на централисти и Златна зора, како и на пратеници од Грчкото собрание и членови на Независни Грци, коалициониот партнер во грчката влада. Полициското присуство во градот е значително зголемено поради протестот, но и поради најавениот контрапротест, што го организираат левичарски и анархистичко ориентирани организации. Овие протести денеска се централна тема во грчките медиуми, додека коментарите на грчките новинари се дека масовноста на протестот би можело да значи и порака до грчката влада во однос на преговорите со името. Протестот ги врати сеќавањето од протестите во 1992 година, кога околу милион грци ја испратија истата порака како денеска дека се спротиставуваат против терминот Македонија во името на северниот сосед.